Гоце Тодоровски е бард на македонското глумиште и еден од нашите најпочитувани и најпознати актери со извонредна кариера и богата биографија. Препознатлив по ведрината и енергичноста на сцената, но и по неговиот високо професионален однос кон работата. Гоце Тодоровски е дипломиран актер на Факултетот за драмски уметности во класата на професорот Илија Џувалековски. Уште во студентските денови ја започнува својата кариера во Скопскиот драмски театар, каде по дипломирањето и се вработува. Со својот раскошен талент, таму веднаш се истакнува како мошне надарен и суптилен комичар. Во својата кариера има одиграно голем број театарски претстави, а ќе остане запаметен по улогите на Лука Лукиќ во „Ревизор“, докторот во „Веселата смрт“, Цанде во „Солунски патрдии“, Пантагруел во „Пангури“, Царчето во „Чудото на Свети Ѓорѓија“, Леле Мале во „Јадигар“, Питу во „Сара Бернар“, Генералот во „Балконот“, Ринго во „Чија си“, Ќорле во „Кумови“, Кирца во „Викенд на мртовци“, Ангеле во „Лет во место“, докторот во „Болва во уво“. Тој бил чест гостин и во другите театарски куќи во земјава, а бил присутен и на програмите на радио и телевизија, учествувајќи во речиси сите хумористично-сатирични емисии, серии, драми. Одиграл и 40-тина улоги на филм и популарни телевизиски серии, меѓу кои позначајни се „Наши години“, „Јуначко колено“, „На наш начин“, „Солунски патрдии“, „Среќна нова 49-та“, „Трст виа Скопје“, „Чук чук Стојанче“, „Викенд на мртовци“, „Ангели на отпад“, „Салон Хармони“, „Хихирику“, „Женски оркестар“. А во македонските народни приказни се појавува на околу 600 снимени епизоди. Гоце Тодоровски е добитник на повеќе награди и признанија во земјава за неговиот придонес во театарот, филмот и културата. Неговата импресивна кариера го вбројува во групата актери кои, афирмирајќи ја македонската театарска и филмска сцена, оставија силен печат во македонската култура. Гоце Тодоровски се одликува со Орден за заслуги за Република Северна Македонија.